Одиме понатаму со Високата школа за новинарство, која отвара постдипломски студии. Новинарството мора да се врати на изворните принципи на точни и објективни информации. За таа цел Високата школа за новинарство и односи со јавност отвара постдипломски студии УНЕСКО, кои нудат подготовка за новите медиуми и мултимедијални платформи и професионално и одговорно новинарство. Со меморандумот за соработка меѓу Министерството за образование и наука и Високата школа за новинарство и се дава директна поддршка на катедрата на УНЕСКО за медиуми, дијалог и заемно разбирање, што е неодамна отворена на оваа приватна високообразовна институција. Во УНЕСКО ние цврсто веруваме во вредноста на слободниот протек на идеи, информации и знаења, и затоа со години активно ги поттикнуваме и промовираме комуникацијата и информациите низ целата земјина топка. Ваквите катедри на УНЕСКО насекаде широм светот имаат за цел да го поддржат развојот на високото образование според највисоките стандарди за квалитет и да го поттикнат трансферот на знаење преку размена на академски кадри, истражувачи и студенти во духот на меѓународната солидарност и соработка. За првата генерација студенти УНЕСКО обезбеди 50 стипендии од по 500 евра. Наставната програма е креирана во соработка од професори и експерти од Факултетот за медиуми на Универзитетот Виндесхејм во Холандија, од Данската школа за медиуми и новинарство и од Универзитетот од Кардиф во Велика Британија.